И добредавте в моето ново видео. Значи днеска играме втората епизода от Need for Speed Heat. Каде што се застанахме предходниот пат. Ја играме там. Ајде да ни започне ова. Се гледаме кога ќе започне, не знам кога да го стартнам. И се гледаме кога започне. Ајде застанахме, значи овде каде што треба да купиме Нитро, кај што треба да го градиме Нитро, на ова BMW-то M3. Добро. И сега ќе ми дај опција да... не можам. Добро, не можам. Сега ќе одиме по ног. Малце повозиме по ног. Возе се мечки и бембаре. Само на новет тенкаре. Првата трка, да видиме кога ќе ни биде. Нече сега сватив како да ми е камерата. Скоро се да се гледа. Првата ќе биде ова, мислам. 938, а ова е 750 и овде. Добро, значи овде пред куќешове ќе одиме таму. Сега ќе... Токио дрифт. Нема Токио дрифт. Да направам никош. Освен во GTA. Ајде, лоудинг скрина. Е нешто што во игрите не може да се скипни. Тоа не е градот. Во Fortnite се... Кога се викаше, бираш кој лоудинг скрин сакаш. Опа, одма прво место фативме. Она е десна четврта. Пинбал ми е познато името, ама нема да ви речам. Од каде? Усвари ќе ви речам, значи, ако брзи биоскоп напишите на YouTube, ќе ви излези ова и мислам затвореник не е свестен, добро на српскиото, и мислам се вика затвореник не е свестен да се бори, мислам са ММА борцом, не знам, така беше нешто. И пинбал тој го промовира тој затвореник и можете да го видите видеото. Тоа е како филмови укратко. Исто е тој канал. Има многу интересни видеа. Во ова епизода мислам да надоградиме до негде 132, ако може. Да отклучиме некоја кола. Мислам дека денес само по ноќи ќе се возиме да отклучиме левели, коли и такато. Добар дрифт. Шо не го пати, па ма. Ове, дрифт. Убаво пати. Ове, убаво пати со овен тројката. Планирам да дојам на крајот серијало, да имам она колата од 400 плюс коња, како што рекав дека ќе велам. И ето сме на крајот трката. Планирам та да ја земам за 1 500 000. Извинете што не го направам во километри, ама ќе се потрудам за следната епизода да биде. Сега одиме на другата трка. На ова ја завршивме прв. Сега одиме на втората и мислам дека ќе се префрлиме на Дење. У полиција. Почнаме брка полиција. Ля-ха-ле.
А по слава крнтията няма въобще му избегам. Сега гледаме колко му избегам на полиция. Ето му избегав на полицията и се одиме на тръката. Не, го сгреших. Планирам да стигнам... Няма да стигнам до левел 5. До левел 4 да стигнам. Знам дека си мислите дека сега съм левел 4, ама не съм левел 4. Треба 2000 такви поени. Има някоя нова тръка, значи следната епизода ќе има много повече тръки. Но няма да има само овие 3 тръки. Кога ќе ги има и... Не знам. 3-4 тръки. Дайте да видим колко снимаме. Да не... 6 минути. Значи, още ова тръка. Ще видим. Малце вака да намесим камерата. И айде да започнем. Вака нека ми ди. Айде. Да, победим я. Вейки съм първо место. В първите 3 секунди. 9 секунди. 3. Вейки аз 100 метри, 100 яда, вакви му имам избегано. Не! Ой, сега още мала на тръките. Кога бъде? Да не направим грешка, една грешка може да ме коща да съм последен. У, добър дрифт беше. Иначе, мислам дека ќе се вратат. Да не съм точно сигурен, мислам дека ќе ги објавам од утре. Ќе почнам да ги објавам видеата во Daily Upload. Значи, Ресторант Тайкун 2, Лимонейд Тайкун 2, или 1, не знам како беше, Майнинг Симулейтер 2 и Файерворк Симулейтер 4 епизода. Ето сме на края от тръката. Я завършихме първи. Може да додам на някоя друг. На още една тръка ќе одиме. А сегледаме колко ќе дойдеме до тръка. Ето стигнахме на тръката. Ова е тръката, ще направихме предходната епизода. Ама пак я правиме. За да стигнем хит 2 левел и да ни се удуплира то, що го добивахме. Планите да се удуплира и ке краним 4 левел. И мислам дека на 7 се отворваше карши. Забора. Ово се викам. То за колико фунени е аутосалон, ама не се вика така. Ода. Не знам, ке видам. Значи, ова не дава е како Daily Upload, ама... Ко Daily Upload е? Ама нигде нагласи за Daily Upload. От ко Daily Upload е? Ако... Ова... Значи, можда ќе излези утре видео со мене и со Фокси или ти Матей.
ќе излези заедно видео на неговиот канал. Арно шо бе взале, ето не иначе полицијата, па ке ме бркаш. Долго. Ќе видите, нема ништо да откривам. Само кажам да го изгледате видеото и да го лайкните. И ова и неговото шо ќе биде. Да, значи кренавме левел 4. Да видиме колко снимаме. И тоа е за ово видео, се надам дека ви се допадна, доколку се допадна оставите лайк, шер и субскрайб, а ние се гледаме во следното видео, мислам утре. Ајде, чао!